Всички здраво на сите. Добро утро за мене. 5.45. Сигурно си викат, ой не е нормален, защо станало толкова рано. Со... Леле, спивам още. Со Алфа не можем да се договориме 2 недели. Че не ќе да стане да снимаме ко луги от 2-3 поручек. И пошто јас стварно сакав да снимам со него, да снимаме топрац кој да си поминем онака баш кул, морам да станам вака рано, зашто он уште не е легнат, луѓе. Е, сега уште е темно на двор, мора да почекам уште некој си 20 на минути за да се раздени и да отиме да снимаме. Тички, ја сурам да го вземам Алфа. Сега околу 6.15, полека се разденува. Братот е лут, ама ова ми се свиѓа, ова е хардкор. А како што гледате, стварно сакам да направиме, не знам дали ќе биде овој интервју, чекайте се клеам, не се клеам, не се клеам. Не знам дали ќе биде интервју или онака скрос интересно дружење, али баш поради фактот што е необично и што снимаме уште си покоја ретардирани двајцата, мислам не ги споминеме топ. Се гледам укол. Сега ќе дое Алфа, или Дарко Тодоровски, тако звани Алфа. Но ми се свига денешниот карпул, што го правиме ко на ноки на купање. Факта, поштовања, брато. Арен? Да, што има? Арен ли си? Се дзвони. Се дзвони? Се дзвони. Кажи ми, брат. Абе, дали сме ети нормално, ако 6-а, бајле? Па, тоа сакам да те прашувам, дали има нешто нормално брат, ситуација? Брат, јас сум обратен, вака, биоритмот ми е сасвим обратен уште од рано детство. Да? Да, и кога ќе се вратам у нормала, сум најсреген човек на свет, а тоа ми трае само 2-3 дена. Чекаме, да смејам вулгарни зборови до потреба. Смејаме, брат, ова е јутубе, ова е јутубе. Добро, ова е јутуб, брат. Шо сакаш, бе, брат, не се замарај. Не ги знам се што е овие кодекси кои што треба се почитуваат на емисија. Ова се нови, иновативни идеи на млади луѓе. Да. А ти си спајаш меѓу нив, така? Да, па се уште се осеѓам кон млад, ако имам 30-ка. Пак и знам, ја гледам на Инстаграм, ставаш таму млади жени, ваму таму. Млади жени, убави. Уште сакаш млади жени. Уште, бе. Па кој не ги на... Последна. И на дедо муста ќе... Ми прави агресија, бра. Ау! А? Јака песна. По задње време, почнав да се ги сакам моите песни, брата, не ги сакам. Зашто, брат? Брат, зашто се осеѓав ко тапа. А сега се осеѓам ко солиден. А не знам како би било кога ќе почнам да се осеќам како многу добар артист. А градот ми прави да постанам ќубре и да бидам гад. Времето гази, ја не знам кој ден си и не гледам сад. Ево тоа. Дедо го смијам, не ми рек трено си немилен сам. Ако сакаш ко мене да живееш, повели дојди ке смениме дом. А градот ми прави да постанам ќубре и да бидам гад. Јубе ќе го доловам тој момент, зашто јас сум некој си наследник на оние рапери нешто беа... Страйк, што но... Да, и Страйк. Страйк ми е мене пријател, брат, и јас сум... Ја би бил сосема, ако го прифати тоа ко негов наследник, ја би бил сосема, брат, горд човек. Од 10 години што се знам јас со Страйкот, имам снимено една песна и тоа му гостував во албум, еднаш кога сме го спомнале мовето да снимаме, ти текне. Види, ја викам сега, за да има добра музика и добра песна, треба да има добра дружба, да. Бидеце. Така, да. Така. Градов, песнава има мал примес на трап, дали е така? Има. Нели? Има. Нели има? Да, ама... И тој га и тебе новитет. Трап, као трап, ако у суштина го, онака го образложиме категорија... Не, ако го образложиме ага. Трапот као трап, има аутотюн, има три збора у песната и има... Што се напна ове, бедат? Сега да... Биде тепам, баки. Полека, баки. Дали степаме спарва некоца, бајле. Сега да му го превртиме бројчето на автобуса. Види, искрено ти кажам, от кога почнам карпула да го снимам, на улоги ми пиша за тебе. Да те снимам. Не знам. И сака да те чујат. Али ја... И сака... Искрено ми е чест што си ме повикам. Луѓе ме доаѓале, деца ме доаѓале, ми викале, брат, ти живот си ми спасил, што ја појма да нека на некој живот. Значи, давам некоја моја искрена мисла, што некој ќе се најде у неа, али увек кој да пишувам песна, у секоја моја песна крајот носи некоја позитивна порака, колку и да е негативен контекст, колку и да зборам негативно, на крај ќе кажам нешто што онака ќе му кажам на човекот, брат, да, не ми да, паѓај да, сега тука. Идеме. Разбереш, бори, бори ми се, не ми гини. Па, дека не чини тоа... Да се шо, прави, да се шо јас, да, што некојаш јас сум го правил, пошо... Оно, ако ќе дое оно тънко, но... Сваѓаш, брат, дека, ај, и да не гледаш толку за себе си, курда не те боли за тебе, сваѓаш дека... Да, да има некој што е позитивно, што ти израснал. Твоите, брат, умират и ми да, пратиш години. Растевме во ова мало,
каде што немаше закон. Бевме сложна екипа, улицата ни беше квартот. Од мали бевме заедно на неа, иста песна уште од мали деца. И знаевме кој е кој, кој е што, кој е тој што игра прљаво, а кој е верен секогаш на друштвото. Бевме голема бројка на едно место, едни виша школа, други калибр. Ајде, тоа е интересно. Пушти ми некоја нова, ќе те испушам. Ќе те пуштам пристал. Да правиме вака деца од авто команда. Сакав после моите луѓе, по шемотивна песна, те прашам за период со притворот. Што се случи, брат, кажи ми, колку е тешко да седиш тут домашен притвор, до душа, видов месите. Кажам најискрено и на сите ги им кажам, пошто не знам колку знаат, не знам колку не знаат. Ајде. Ја бев продавач на марихуана. И доста време бев, ама ти зборам, продавач мушко на газев. И бев зависник од алкохол. Добро. И мислам дека тоа што по и 2-3 години мислам дека завист ме влечеш онака на место кога станам од сабајле, на место заби да измијам, јас вивам, брат, пијам. Тоа ми беше онаа баш завлезен бев у тие алкохоличарски води. И малце кога се поднапиев, сега парите што ги правев ги комарев, ама се комарев и со животот, мислам со слободата, тоа што курне ме болеше, а оттрпнат сум што, не знам, ја у кој се учев, во оние најлоши генерации кои имаше највише типачки, ја бев увек црна овца. И што и да се деси, алфа ќе викна, тајде алфа, иду полиција, и како ме викале, брат, така веќе и сум оттрпнал од полиција. А малце кои ќе пивнев, кој више почнав со продажбата, кур ме болеше, брат, дали ќе ме фата, дали... Сум си рекол, ќе легнам, ако се треба да е така. Паднав? Ке е така, паднав. Мушки паднав. Би ја кажал ситуација или не е све за камера? Брат, све би кажал, не може да кријам. Кажи, јас не знаат како сакам и... Сакам да знам. Па паднав, знаеш како паднав, брат, мене ме фатија со 372 грама ситна марихуана, која што вечерта однесов дома, за да направиме уље, а никаду живот нема вправено уље. А како взимав сега количини, пример сега взимаш 2-3 кило, од тие 2-3 кило ќе ти остане 50-ка, 100-ка сичи, што не можеш да го дадеш у продажба. Добро. И како кесенца сум ги трпал, ми се насобрале, значи оноа беше вечерта, ај ќе направиме, ќе пробаме, направиме уље од сичот. Добро. Што не можам да го продам. 300 грама сичи сте стали. 372 грама ми фатија, да. И еден другар, не сакам да го именувам кој е, да, дојде од странство и донесе некои плочки хашиш. Добре. И јас сум ја заторил од ранецот кај што ми беше сичот и 75 грама плочка хашиш што ми е станало од нешто што сум дал однака, не разбираш? И вага, а вагата ми беше, пошто ти викам вечерта, сакавме да направиме уље, да покушаме да направиме уље, зашто на мој комше и пријател се бави со тоа? Не, сестра му нешто. Аха. Дава пари, брат, за... Аха, за болбола, да, и треба? Да, не, треба? Да, yes. Да. Ти сакал да ја помогнеш со тоа што ќе направиш? А, и ќе покушам. За медицински цели. И, ја у Аристократ, у автокоманда, вечерта на 11.30 до 12.30, седам со едни мои пријателки, пиевме. Мој пријател ми вика, бе, брат, лик од Лисиче ми бара 25-ка, дали може му завршиме? И детево, валја кажало дек, а нема врска, дек од мене било, не било од мене, окей. И ми се закачиле пред зграда. Значи, пред да го дадеш. Пред да дојдам ја да ја дам 25-ката, да. 25 грама, требаше ги дадам на тој од Лисиче. Сега ќе кажам како се деси тоа. Значи ја идам дома. Добро. Му давам на него 25-ка. Ме остава. А вечерта си фатив едно девојче што многу го сакав. Најсрцка ми беше. И ја, брат, ме остава, значи, кај Пан Чарсовски школото. Добро. Девојчето таму ме чекаше. После му од кола. Јас сум искочил од кола, нив им скокнале. И кој им скокнале, кој ти го дава?
па не знаеме, а они стварно не ме знае. Не знаеме кој е, знаеме дека Алфа го викаат. И они по тебе? И они, брат. Да. Слики од мене имаат телефон, има све, брат, све знае за мене. Па шо, доста долго време го работев тоа и доста да. Мушки го работев тоа. И ми се нацртале, брат, умеѓу време наредба за налог да се извади и се издала. Јас со девојчето, значи, од која ме оставија, нив им скокнале, ги собрале. Јас со девојчето нарачавме од Боними, кут ми е баш карши изграда, да, нарачавме пица и ја јадам пицата, брат, и мене ми се овај другар и ми каже: Алфа, брат, пази, деца паднале, а ја пивнат, курна ме болешаја, ме боли кур, ме разбираш? Да, да. А дома запорив дека сум ги стал тие, а никад дома нема вчувана. И брат, ајде да дојадам пица, викам, ќе кидам, да бе, кидам дома да растргам, да. Идам брат на кај дома, знаеш ли беше тоа? Кога да сум Ел Чапо, 35 луѓе може да имаше, што ми влегува дома. Што? И тоа што ми го најда, ми го најда, и ме однесо у МТШ, у автокоманда горе на втор, трец прат, не знам кој му паја. Фини беа со мене, не ме тепа, не... јас ја го земав делата, значи си кажав дека е све тоа моје. И послем тоа тидов у пролеќе, ме бутнаа врат една келија, само еден вентилатор, а март месец, 10-ти, дзивра. Много ладно беше. И у собата, брат, скапани дзидови, оноа со мувла, еден вентилатор шо зуи, ми извадија са, телефони два ми зема, патиките ми ги извадија пред таа самница, не знам што е, дали е келија, самница, келија. Бог знае што е, ама валја е самница, брат, у пролече. И се гледам, немам саат, немам ориентација колко е саат и текна, се стемно е. А обично, законски, постојам 24 саата, од кој ќе те лишат од слобода у полицијска станица, треба да ослобода таку случај. А против мене има, брат, докази милиарда. Милион. И сега си викам, тоа е проблем у стане. 20 темни, викам, судот сигурно не работи, не знам дека 24 саата судот работи. Викам, сигурно ќе ме пуштат и текне. А оноа те јаде, брат. Како чувствам за тоа? Не, па си викаш, сега толку пари си правил, огромен обрт на пари, брат, и одедна се наоѓаш у рупа и ти проаѓан измисли оноа, нит си се чул со твоите, нит знаеш колку години ќе тоа судат, знаеш дека ќе тоа судат, свесен си на тоа, ама дали твоите живи се, пошто ја знам дека моите, брат, ме сакат премногу и ќе умрат ако ме однесат мену затвор. Значи, не знам кога да ти го опишам моментот, милиарда. Што се случува? Мисли ти проаѓаат низ глава. На притвор домашен или како испаѓа? Е, па е, тука, да, ме ставија на домашен притвор, среќа сестра ми, пошто она беше, заврши правен, идеше по тие пракси, ага. Не знам што, и знаеше некои луѓе, да. Ја искачам, брат, од келија ме вадат луѓево, искачаш, брат, и викаш, нек, дай Боже да те однесат у затвор, поголема монотонија ти е пролече му, у дупката доле него, па ке си со луѓе внатре, ме разбираш, у притвор си со луѓе, си правиш муавет, да, пак ќе ти пройде време. Искачаш, брат, онака искачам од соба и друг свет, као да ти кажам. Као да ништо не ми се десило. Викам, ај нека ме носат више у пичку матер, ке идам, ке излежам, ке се запознам со луѓе, ке... Да, и што се случува после тоа на суд, ствари. Мене ме носат, брат, у обвинителство, ја пред да искочам од дома, пред да ми изнесат, пошто ја ги прашав. Тие од НТШ што ми влегува. Да се поздравам, викам со моите, поздрави се, чи ми рекоа поздрави се, знаев дека ќе ме носат. Им кажав на моите, немојте да трошите пари за адвокат, пошто џабе ќе ги трошите. Да. Се наоѓа, брат, човек што обеќава таму дека ја оној секој услов што го нуди домашниот притвор ќе опочитувам. И мене ме стават, брат, што не ми се веруваш искрено. Дека ќе видам домашен притвор и ме ставија. И најверојатно заради тоа примерно поведение што сум го испочитувал. Тоа лабаја тоа.
така се покајав за тоа што сум го направил. Кажи ми ајде на крајов да има пак како твоите песни позитивна. Сега позитивна. Сега добар ли си? Сега сум онаа до коске баш. Овој период не ми е баш многу сјаен, али сум неќам да се жалам, грев би било да се пожалам. И оноа што најпозитивно би го рекол на секој, пази што правиш баки и пази на кој кажеш и што кажеш. Ето така и знам дека си како за крај мотивиран за работа, да ја пуштиме твојата нова песна. Ја не сум чул ништо, баш да видиме како нешто би звучало, ќе пуштиме 10 секунди. Како најава. А секој со својата балда е спремен да добие се. И дило се прави во 4 очи на мобиле, не. Озбилен свет, висок ризик за премали средства. За штекање сигурни нема ни места. Овде не спои, не сјебани детства. Сакат седан из места, худ груп. Пркотници, раци, истраги, освети, наплати, бум-бум. Проблеми не знат никад за достаи. Не заборавај да се поздравиш. Живееме остварен со нас, сонуваме кошмари. Живееме остварен сон, а сонуваме кошмари. Чао, брату, фала ти што беше денеска дел. Кога и да ме повикаш, баке, тука се уваш. И фала ти за храброст и за искреността. Мислам дека од држава, не знам ваква прича да раскажа за некој за на камера. Нема шо да кријам сега, тоа се десило, тоа е... Тоа, тоа е дел од тебе. Може, јас се кајам за тоа, али нема го кријам дека ми се десило. Јас ти посакувам, брат, искрено многу среќи, дај Боже да испаднат хичиња, мичиња, да идам на настапи, да се чукаме заедно. Ти нема настапи, пион, брат. И јас сакам пион да... Добро, ке се ако среди. Ако има настап, ке има наступ, ке хуманитарен, од моја страна. Браво, браво, баш ми е драго. Дечи, ако ви се допадна дружбата, рад муабето, шо и дае, ставете лайк, ставете сабскрајб, пишете во коментар шо мислите за искреността. Ибо знаат, правите паци, кој алфа. Ете, така, чувајте си, си гледаме во ново видео. Чао. All I wanna do is just flex, big body.